почитуван колега Минов, да не ти ставаат минус ако не се јавиш за реплика, бидејќи навистина ништо не кажа, ништо суштински. Од сите мои обвинувања, кажа неколку работи што навистина лесно се побиваат и што не држат вода. Еве за почеток, околу ниската цена на тутун. Ниската цена за годинашната откупна реколта за 2020-2021 година е причина само на тоа што е договор на власта со откупувачите. Знаете зошто? Затоа што вашиот министер за спречување на корупцијата шверцува со неговите пајташи, со фирмата на неговиот брат, тутун. Го купува ефтино во Албанија и во Бугарија, го продава во Македонија и за тоа зема субвенции. А граѓаните, тутунопроизводителите кои егзистираат од тоа, му остана тутунот оваа година неоткупен. И вчера ве прашав, не ми одговоривте. Како ќе ги обештетите оние тутунопроизводители кои му остана тутунот неоткупен? Дали во втора, трета, четврта или прва класа? Никаде. Немаат да јадат леб. А вие вчера ми кажувате и денеска сте биле задоволени, ова треба да го поддржиме. Да, ќе го поддржиме бидејќи ќе земат некој денар. Но задоволен сте вие бидејќи сте вие овде удобно сместен, со убава плата и 30, 20, 30 години сте на политичка функција. Затоа сте задоволен. А луѓето наши немаат леб да јадат. Треба да излеземе надвор со очите од ова собрание и со мозокот и да видиме дека немаат да јадат. Благодарам. А вие ги одбивате ваквите амандмани кај што треба да му се даде парче леб. Ви благодарам. Реплика, пратеникот Велковски Диме, повелете.